дали идејата маршот на толеранција во година да биде посветен на лицата со попреченост? Прво заради тоа што ние веќе подолг временски период работиме на проект кој што се однесува на лицата со попречености. Изведуваме низа активности кои што одат во насока на подигање на свеста на јавноста за тоа колку е маргинализирана оваа група. До сега имаме изготвено неколку и видео игри кои што се за најмладите, со цел и тие да стекнат свест за тоа дека постојат деца кои што не ги имаат сите способности како и нив и дека треба тие да бидат прифатени и да го имаат нивното разбирање, односно да бидат еднакви и покрај својата различност. Конференцијата е ден пред меѓународниот ден на толеранцијата и сметавме дека оваа година треба да го посветиме на оваа вулнерабилна група, бидејќи сметаме дека државата не прави доволно за тие да можат да ги уживаат сите права како и другите граѓани на Република Македонија. Почнувајќи од пристапноста до институциите, нели, за тие кои што се со физичка попреченост, патем и фактот дека започна сега процесот на деинституционализација и тоа со Демир Капија, институција која што 20 години наназад е предмет на наше наблюдување и критики поради катастрофалните услови, меѓутоа тоа не е случај само со Демир Капија, тоа е случај со многу психијатриски болници и други институции каде што се сместуваат лицата со попречености. И од тие причини сакаме да подпомогнеме, да го подпомогнеме овој процес, не само процесот за деинституционализација, туку и декларативната волја која што досега беше изјавена од страна на новата власт, дека ќе се преземат мерки да лицата со попречености можат да ги уживаат, да им се дадат можности да ги уживаат сите права како и сите други граѓани на Република Македонија. Од тие причини организиравме конференцијата на 15-ти и истиот ден ќе го одржиме и традиционалниот марш на толеранцијата, веднаш по завршувањето на конференцијата. Она што е мощно интересно за овој марш оваа година е што додека се движиме кон паркот на жената од пред музеј на град Скопје, ние воедно ќе ги обележуваме на соодветен начин местата кои што се непристапни, односно несоодветни за лицата во инвалидски колички, за лицата со попречености. Сакаме еден ден да има една таква мапа која што точно ќе ги таргетира точките каде што треба државата да вложи напор за да тие места бидат направени соодветни за лицата со попречености. А како конкретно ќе биде одбележан маршот на толеранцијата? Значи, маршот на толеранцијата секоја година е ист. Се движиме по една патека. Во предходните години, значи, одевме преку Камениот мост до Стоковна куќа мост и таму се дава пригодни пораки од учесниците на маршот, кој што сака да каже по однос на темата која што беше, била во фокус на тој ден. Како што реков, тоа ќе се одржи маршот. Значи, ние ќе се движиме до Жена парк, при тоа движејки се, ќе ги одбележуваме местата кои што сметаме дека се непристапни за лицата со попречености. Добро, и вашата порака за маршот на толеранција? Како што знаете, конференцијата се вика Очи за еднаквост. И ние сакаме во оваа прилика да пратиме порака до сите граѓани на Република Македонија, не само до граѓанскиот сектор кој што ќе земе, ќе биде дел од тој марш, да се приклучат кон овој марш. Има многу граѓани кои што воопшто не се запознати со ситуацијата со која што се соочуваат и во која што живеат лицата со попречености. Овој марш има за цел да го потенцира токму тоа. Пораката е да не се гледа различноста, да се гледа со срцето. Луѓето кои што се различни од нас, сепак се еднакви и во правата, и во однос на законите кои што важат во Република Македонија.